Сакам да ви информирам дека безбедносните проверки се прават согласно предвидените НАТО стандарди, односно дека се извршуваат на три нивоа и дека за секоја проверка пред финалното одобрување потребни се подписи од 10 припадници на агенцијата. Што значи трите нивоа, која ќе се добие барањето за безбедносна проверка? Безбедносната проверка оди на терен, значи ако е, ако живее или планира да живее апликантот Скопје, ќе биде Скопје, Битола, Штип и така натаму. Таму се разгледува на три нивоа. Значи, работникот кој што ја врши, неговиот непосреден раководител и раководителот на таа организационна единица. Откако безбедносната проверка ќе биде завршена таму, доаѓа во централа. Во централа, тоа го слушнавте вчера во едно од изјавите, се врши на четири нивоа. Едното ниво е сектор за контраразузнавање, второто ниво е сектор за спротивставување на тероризам и насилен екстремизам и третото ниво е сектор за заштита на витални економски интереси. Доколку на сите овие нивоа се процени дека постојат одредени елементи и за одредени држави нечленки на НАТО, безбедносните проверки одат и во рамките на четвртиот сектор, секторот за стратешка соработка, кој што проверките ги врши врз основа на своји евиденции и воедно ги врши врз основа на комуникација со стратешките партнери во рамките на НАТО алијансата. Бидејќи ние, како што знаете, две години и нешто поред, веќе сме полноправна членка на НАТО алијансата. Вака опишаната процедура, кога се отпочна интерната постапка за утврдување на евентуален пропуст, покажа дека сите овие нивоа се завршени, последните четири нивоа дека имаат дадено позитивно мислење, односно дека за наведеното лице не постои безбедносен ризик, и врз основа на тоа бил изготвен финалниот предлог и испратено мислењето дека не постои безбедносен ризик назад во Министерството за внатрешни работи, после тоа проследено до владата за одлучување. Кога влеговме да анализираме дали има проблем и врз основа дали ја испочитувале предходно утврдената процедура во цело сите овие нивоа, констатиравме дека ова последното ниво, кое што требало да направи меѓународна консултација со партнерите во рамките на НАТО, направило одобрение, меѓутоа подпишало дека не постои безбедносен ризик без да го направи последниот чекор, потребната консултација со партнерите во рамките на НАТО алијансата. Со оглед на наведеното, во Агенцијата за национална безбедност преземени се неколку мерки. Најнапред, бидејќи лоциран прстенот и лоциран е поединецот кој што го ставил тој подпис без совесно да се изврши својата задача, преземени се мерки за утврдување на одговорноста. Што значи каква ќе биде постапката? Тоа е досега што е направено. Испитуваме дали се работи за изолиран случај или се работи за и уште некој друг предмет. Ни останува уште да утврдиме дали се работи за несоодветно, тоа е несоодветно постапување, дали се работи за пропуст или се работи за намера или се работи за некаков лукративен интерес. Ништо од ова не е исклучено. Сакаме и мој најголем интерес и прв интерес е тоа да го откриеме. Ако сте спремни да вперите прст во некого, дали има морален интегритет, кредибилитет и така натаму, да обвинувате дека злоупотребил службена положба затоа што подпишал предмет подпишан од 10 припадници на агенцијата, од кој еден не си ја завршил работата. Одговорноста, одма да ви кажам, значи одговорноста ќе биде утврдена точно на локално ниво и ако ме прашувате за мене, јас да ви кажам, сум во Македонија, немам намера да одам во Будимпешта, немам намера да одам во Грција, немам намера да променувам место за живење во Охрид. Останувам тука и спремен сум да се соочам со се ако се цени дека треба да се носам одговорност. Може да се товари цела одговорност да на едно лице кога викаат дека се помнати 10-15 постави процедури таму. Не, дали на крај треба да има поголема одговорност. Па сите останати ги направиле во овој процес на проверки, го направиле тоа што е пропишано согласно процедурите. Очигледно ова лице дел од тоа не го направило, а сепак одлучило да стави подпис дека се е... Добро, крај лице успеа да го манипулира цел систем. Да го употребам збор
Изманипулирали избори директорот на А, како што кажав, значи, ако имате 80.000 безбедносни проверки во овие 3,5 години, мора да верувате на своите вработени, на луѓето на кои сте им поклониле доверба. Така да, додека не се случат вакви инциденти, и процесот функционира и добивале највисоки оценки и од тука и секаде каде што се работуваат, сега констатиравме пропуст и презајаме мерки согласно пропустот. Дали крајниот збор го имате кажано вие конкретно за Онишченко со подписи? Дефинитивно подписот на актот е на директорот или на неговиот заменик. Кој вие сте го потпишувале? Објавеше во медиумите, ќе се откриеше ни оваа системска